Здраво, другари, добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Како што гледате по насловот, во денешното видео одлучив да реагирам на песната со која што Васил оваа година ќе не претставува на Евровизија. Песната се вика Here I Stand, да, излегла пред точно 57 минути. Ја влегов дома пред десетина минути, буквално одлучив да се стационирам вака веднаш и да снимам реакција пред официјално да ја слушнам, така што во оваа видео ќе ги видите и слушнете моите први импресии, оти верувам дека тоа е поентата на ваквите видео кои што некој реагира на нешто. Во претходното видео, ако не се лажам, ве прашав дали воопшто сакате да реагирам на песната со која што Васил годинава ќе не претставува на Евровизија. Многумина од вас коментира по тоа видео дека сакаат. Многумина од вас и ми се јавија на Инстаграм со желба да направам реакција, така што јас стварно не знам за каква песна станува збор. Мора да признаам дека минатата година не бев нешто многу воодушевен од песната. И така некако све се поклопи, ниту снимав реакција, ниту генерално имаше Евровизија. By the way, без разлика на тоа што Васил ми е некако приватно драг, не можам да кажам дека се знаеме нешто многу добро или се дружиме интензивно, меѓутоа го познавам и драг ми е како човек. Никогаш на Евровизија не сум гледал како квази патриот, секогаш сум навивал за најдобра песна, за најдобар настап, најдобар изведувач, така што нема да бидам патриотски настроен ни овој пат и се надевам дека мојата реакција ќе ви се допадне. Ќе ми биде многу драго, а верувам и на Васил, доколку и вие долу во коментари напишете дали на вас ви се допаѓа песната, што би промениле, што би додале, што би одземале и ето, тоа е тоа. Ја не знам за каква песна станува збор и превозбуден сум, забележувам дека има многу дислајкови, односно многу. 510 дислајкови, 1800 лајкови, сепак многу повеќе лајкови. Претпоставам дека тие дислајкови се од македонци, како и секогаш. Превозбуден сум кога снимам вакви видеа во кои што не знам што ме чека, така што лајк, шер, сабскрајб и уживајте во песната и во мојата реакција. Okay, let's do this. When the contest was cancelled last year, I was devastated. Dreams gone. I remember sitting on my bed with my clinker in front of me, and I just started singing and playing, tears in my eyes. It went, "There are times," and I knew that's the one. Океј, мора овде да стопирам и да кажам дека почетокот ми се допаѓа. Малце не ми е својствено како за спот, како за... Не знам дали ова ќе биде вклучено у лајв настапот, меѓутоа страшно многу ми се допаѓа и во случај да биде вметнато на настапот во живо, би препорачал ова да оди на плејбек или лед екран, на нешто такво. Мислам дека ќе има многу посилна порака. There are times when I remember back, wish to hug the child about to crack. I'll tell him, "Wait, it won't be long. Trust your heart and just stay strong. 'Cause baby, they all tried to break us, not knowing it's what makes us. This is how we found our way." Океј, ќе пробам малку повеќе да се сецкам за да не добијам копирајт. Во меѓувреме имам што да прокоментирам. Ја генерално не сум нешто екстремно голем љубител на вакви типични балади кога е Евровизија у прашање. Сакам балади приватно, меѓутоа Евровизијата генерално ја замислувам како еден голем циркус и мислам дека вака квалитетни песни, односно на вакви квалитетни балади не им е место на Евровизија, но за промена мора да признаам дека мене ова ми се допаѓа. Гласот на Васил ми е некако премеланхоличен, чувствувам болка во него и текстот е онака, ајде ќе кажам дека сега за сега песната ми се чини како многу подобра од она што требаше да не претставува минатата година и мислам дека оваа песна ќе му помогне и на Васил да се пробие малку повеќе, односно неговата песна да стигне до поголем број на луѓе за разлика од минатата година. Now here I stand, there's no pretend. Walls are down, my heart's in your hand. Unchain my wings, and the oceans of tears will fade to black with the sum of my Не можам со сигурност да кажам дека песната сама по себе ми е евровизиска, али некако допира до мене. Не можам да кажам дека не ми се допаѓа. Не знам, баш сум онака 50-50. They all try to break us, not knowing it's what makes us. This is how we found our way. My walls are down, my heart's in your hands. They all try to break us, not knowing it's what makes us. This is how we found our way. There are times when I remember back and all I do is smile. All for you. Ау. Забележав дека песната некако вокално е многу захтевна и ја искрено се надевам дека и во живо ќе звучи вака. Забележав многу бек вокали, многу инструменти, забележав некои модулации, фалсети, чуда, така што искрено се надевам дека све тоа ќе звучи и во живо како што треба. Внимавајте, плиз, на тоа како ќе бидеш облечен, немој да го ангажираш и ти ношпал. Плиз, ништо лично, меѓутоа стварно облечи се да делуваш некако богато, да делуваш грациозно, евровизиски, немој некои сатенски смешни одела. Не дозволувајте да им го скршите филмот на сите оние до кои што верувам дека ќе допре оваа песна, почнувајќи од мене. Ја нема да плачам у видео, нема да покажувам емоции, иако морам да бидам искрен дека начинот на кој што Васил овде пее е навистина емотивен, меланхоличен, така што лајк, голем лајк од мене, многу поддршка и се надевам на, односно очекувам добар пласман за промена. Претходната со Тамара имавме супер настап, меѓутоа супер пласман, сакав да кажам. Меѓутоа и овој пат очекувам, сакам да ги видам авторите, не знам дали некаде ми излегоа. Ќе посакам уште еднаш среќа на сите како тим и се надевам дека ви се допадна мојата реакција. Доколку тоа е така, не заборавајте да оставите лајк, да го споделите моето видео на некој од вашите социјални мрежи, да се сабскрајбнете на мојот YouTube канал доколку сѐ уште не сте сабскрајбнати, а ние се гледаме многу наскоро во многу нови, се надевам, интересни видеа. Чао!